Согласно податоците кои што ги добивам од воспитната и стручна служба, практично во секоја група на возраст од 2 до 6 години се детектирани по неколку дечиња со проблеми во развојот, односно дечиња со потешкотии во развојот или отстапки од правилниот психофизички и моторен развој. Дополнително на оваа бројка се детектирани и над 50-тина дечиња со отстапки во говорот. Овие податоци не наведоа заедно со стручната служба на детската градинка да се заложиме за обезбедување на просторија за индивидуална работа, правилна едукација, стимулација и развој на овие дечиња во детската градинка Виножито. Благодарение на добрата соработка и слухот за потребите од страна на Министерството за труд и социјална политика, и особено министерката Јованка Тренчевска, успеавме да обезбедиме опремување на сензорна соба и со тоа детската градинка Виножито е една од трите градинки која што доби своја сензорна соба, донација од Амбасадата на Народна Република Кина. Сензорната соба е огромен бенефит за нашата детска градинка, која стана поинклузивна средина и која претставува можност за секое дете со сензорен дефицит да му се овозможи сензорна стимулација. Сензорната соба за нашиот тим претставува неопходна алатка во периодот на адаптација, како и во периодот на секојдневен престој на овие дечиња во нашата детска градинка, со цел да ги интегрираме во редовните групи и во редовните програми, заедно со дечињата со типичен развој. Со сето тоа успеавме да ја докажеме и нашата грижа на нашиот тим и на детската градинка кон секое дете, особено кон дечињата со потешкотии во развојот, како и да ги потврдиме заложбите не само на детската градинка, туку и на Министерството и на градоначалникот Костадин Костадинов за еднаков пристап на секое дете до предучилишно воспитание и образование во општина Струмица.